Благодарам, почитувани претставници на медиумите, почитувани граѓани на Маврово, Ростуше, на Реканскиот регион, почитуван градоначалник Куртовски, почитувана пратеничке, припадници на македонската полиција. Денеска ми е чест и задоволство што имаме работна посета овде во општината Маврово Ростуше, која што се одржа во просториите на полициското одделение Маврово Ростуше. Мислам дека честа е поголема заради тоа што поводот кој што е за посетата, а тоа е промоција на 56-тиот реконструиран објект, целосно енергетски ефикасен, е токму полициското одделение во Маврово Ростуше. Ова е дел од заложбите на Министерството, на раководството на Министерството за создавање на што е можно подобри услови за работа на полициските службеници, подобри услови на граѓаните за да може да ги остваруваат своите права во Министерство за внатрешни работи, а на тој начин и поголема мотивација и подигањето на нивото на безбедноста на граѓаните. Разговаравме на работниот состанок во однос на работењето на полициското одделение, на потребите на општината и на граѓаните, и може да се констатира дека е подрачје кое што исклучително мирно, без изразени некакви посебности во делот на криминалитетот. 2020, 2021 година, споредбено со 2020, карактеризира намалување на криминалитетот и нарушувањето на јавниот ред и мир. Тоа покажува дека на стратешко ниво добро се поставени работите во делот на функционирањето и на Министерството и на ова полициско одделение. Секако дека главната причина за нашата соработка е токму градењето на тој принцип на функционирање помеѓу локалната заедница и Министерството за внатрешни работи, бидејќи е многу важно да се воспостави добра соработка помеѓу граѓаните, помеѓу населението и македонската полиција, бидејќи треба сите да разбереме дека безбедноста не зависи само од една институција. Безбедноста сме сите ние. И колку сите заедно ќе се вложиме во безбедноста, таа толку ќе биде поголема. Ние во рамките на реконструкцијата на објекти, вложувањето во објектите, одвоивме 5 милиони денари финансиски средства за целосна реконструкција и на ова полициско одделение Маврово Ростуше од буџетот на Министерството за внатрешни работи. Овде не застануваме, нашата цел е до крајот на оваа година и дел објекти наредната година да ги завршиме сите објекти кои што се на Министерство за внатрешни работи да бидат реконструирани. Сега моментално се во тек подготовките за реконструкција на полициското одделение во Крушево, полициското одделение во Чашка и одделението за внатрешни работи во Прилеп. Тоа се наредните три објекти за кои што превземаме активности за почеток на реконструкција. И една од многу важните работи што ќе следуваат во наредниот период, а тоа ќе биде почеток на градба на нова полициска станица во населба Аеродром, односно во општина Аеродром во градот Скопје. Секако дека покрај реконструкцијата настојуваме да градиме и нови објекти. На крајот сакам уште еднаш да истакнам дека и општината Маврово Ростуше, пред се граѓаните на Реканскиот крај, ќе имаат поддршката и моја лична и поддршката на владата за сите проекти, за се што е потребно, за да и ги подобриме условите, меѓутоа и да ги поттикнеме луѓето овде да ја градат иднината и овде да го продолжат својот живот. Мислам дека во последните години се покажа дека може со една посветеност да се реализираат многу проекти, да се покаже дека може многу поинаку од тоа што било во минатиот период, да се подобри значително инфраструктурата и на тој начин да ги мотивираме сите граѓани да овде продолжат да ја градат и својата иднина. иднина. Благодарам на сите кои што учествуваа во целиот овој проект, благодарам на граѓаните за поддршката која што ја даваа во изминатиот период и посакувам да оваа наша соработка заедничка продолжи во наредниот период, да оствариме уште многу работни победи и успеси и за граѓаните и за нашата земја. Благодарам. Господине.